Почитувани гледачи, денес се наоѓаме во продавницата за риболовна опрема Марти Спорт од Скопје. Тука покрај мене е собственикот на оваа продавница, Жарко Наунчевски. Па денеска ќе му поставиме неколку прашања во врска со риболовот. Во врска со риболовната опрема разговаравме прошлата емисија, а денес ќе разговараме нешто за прихраната и незината улога во ловењето на риба. Тука до мене, како што кажав, Жарко Наунчевски, па да видим, ајде, што ќе кажам во врска со прихраната. Добро, правим една благодарност до сите риболовци, рекреативци, спортски риболовци и љубители на природата. Да им се заблагодарам сите што ја следат ова емисија за риболовот, посебно специализирана. Денеска таргет цел ќе ни биде уловата на храната и прихраната, како примамка и другите адитиви и стимулатори во делот на успешноста во риболовниот ден. И таргетно успешно да имаме еден завршен риболовен ден. Во таа насока сега ќе да ве прашам, ќе прекинам. Постојат ли разлики во врска со прихраната за ловење на краб на река или на езеро? Има неколку видови на прихрана, па да ни појасните сега која е разликата. Црвена, жолта, има гледам многу бои тука на прихрана. Па сигурно секој има специфика. Добро, јас ќе се обидам на еден пластичен начин да објаснам на сите риболовци, кои се почетници риболовци, на како еден по-успешен начин да имаат успешен ден во риболовот. Прво, за да се спремиме да идеме на риболов, треба да видиме три фази. Тоа се состои од три фази. Првата фаза е типот на храната што треба да употребиме. Втората фаза е каков метод, односно каков вид на риболов ќе употребиме, дали фидер риболов, дали болонгес риболов, така натака. И третиот сегмент е типот на храната што ќе употребиме за видот на рибата што сме подготвени да ја ловиме. Вие ми поставивте прашање зашто сите храни всушност по својата природа се различни со бои, на пример ова е црвена боја. А и таму стои краб, и таму стои краб. Така, ова е крабска храна, црвена боја. Ова е на пример исто темно црвена боја. Има крабски храни на пример на база на скопекс, има крабски храни на база на јагода, има крабска храна на база на шумска јагода и така натака и така натака. И сега дел по дел да објасниме за самите храни. Обично храните се користат спрема временските услови. Што значи дека обично рибата си има своја природна цел. А кога е активна јагодата, особено тоа е во летниот период, кога зрее шумската јагода, например во август месец и септември, каде што е најексплотирана јагодата, тогаш всушност и најактивна е се употребува храната од јагода. Од тој природа. Каква врска има рибата со јагодата? Тоа никогаш не пробала шумска јагода. Да. Е сега ќе ви кажам, бидејќи таа во летниот период таа сака многу сладки храни и таа всушност се подготвува за нивната долга зима, а обично во зимските периоди каде што треба да набилда енергија за да може да презиме и каде што се на пример крапскиот риболов, крапот зимува и не мрда, хибернира буквално, се забудува во многу тимњастиот дел и тогаш се користат месни храни, односно така наречени црни храни, обично како што користат и крајот предатачи храни каде што се на база на џигер, на база на месо, на база на школка, шкампи, ракчиња и така натака. По тоа и всушност се разликуваат. Например, во периодите во мај, јуни, јули, пред да почне летото, обично се користат многу лајт, многу лесни храни, а тоа е на база на ванила, на база на скопекс. А скопекс во всушност што представува? Тоа е шлагот од сите природни миризи во едно нешто и се употребува секогаш скопекс за да имаме еден успешен риболовен ден. Во делот за да имаме успешност во комбинации на храни. Да. Секогаш се прават и комбинации на храни, меѓутоа за да имаме успешен ден во риболовот треба да знаеме што тип на риба ќе ловиме. На пример, ако идеме на Дојранско езеро, ние мораме да употребиме тешка храна бидејќи карашот се наоѓа сосема на дното на самото езерско дно. Таа не е спаѓа во категорија на површински риби. На површински риби се наоѓа плашицата, црноперката, каде што се фаќа на така наречено вагање. Сакате да кажете дека различно делува на Козјак, например, и на Дојранско езеро храната, или?
Не, храната е иста, делува исто секаде, зависи од тоа дали е водата сомолоидна или е ципроидна вода. Меѓутоа, многу е битно на што тип на риба ловиме. Ако ловиме крапските и карашките типови на риби, тие секој се наоѓаат на самото дно од езерот и ние мораме да употребиме тешка храна, односно таа во една компактност која ќе падне на земја, таа доле да се растури, односно се расплини. И во тој дел се користат тешки храни и тоа обично се како што претходно кажа мојот соговорник Горан Сусуловски, се користи тешки храни и обично се ставаат во комбинација со глини, на пример со црна земја. Таа на колмик исто така многу добра храна. Меѓутоа, ако ловиме да речеме црноперка е водата е премногу бистра, во комбинација храните обично се мешаат со може да се мешаат со земјак, тоа е на пример ова е земја, флуоресцентна земја, каде што се комбинира ова земја се комбинира со била која храна што е наменета за црноперка. За црноперка, например, храна за црноперка, овие две се комбинираат, се мешаат и кога се пушта по форма на топче, топката која преме треба да биде во форма на грудка снег. И таа кога се паѓа во долниот дел, како што иде во правец, како цилиндар, треба да има флуоресценција. И таа се создава флуоресценција, а таа флуоресценција ја дава токму ова земја и ја задржува во еден облак целокупно самата земја, целокупната риба. Овие две, например, комбинации обично се ставаат секојаш во комбинација со адитиви, тоа е 3+1, ние ги имаме тие адитиви од Босфиш, кои се многу добро ефикасни и добро покажени, и обично за црноперката се користи, исто така, најдобар пример е јагодата. Например, доколку ловиме караш, ние ќе видите по својата природа, многу светски фирми кои се бават со производство на храна, прават буквално и истражување. Значи ова не е само комерција, туку се направени на широка лепеза на истражување каде што заклучиле дека во одредени базени секоја риба се тестира на кој адитив на пример најмногу реагира. Рибата караш или србите ја нарекуваат бабушка, е најдобро покажена на базата на кокос. И затоа и таа всушност самата основа, базичната основа е кокосот. И е многу добро делува на овој тип на риболов. Меѓутоа, додека да речеме риболовот на пример на бојник или на мрена, овие две храни тие секогаш во својата основа, во базата имаат сирење. Сирење, да. Буквално сирење или само арома на сирење? Арома на сирење, меѓутоа целата основа базична е од сирење и таа многу добро делува и има многу голема ефикасност. Самите риби исто така по својата природа се разликуваат по својот вид и осет. Например, видите само дека бојникот ова на самата слика има арома на сирење. Арома на сирење. Додека мрената исто така има послаб вид, и сите риби што имаат послаб вид обично имаат мустаќи, пупици и тие имаат голема осет во делот на кој има одредена прихрана. Исто така сите риби во делот на вратот кај што ја завршува шкргите имаат еден орган кој се вика ждрело. И тоа ждрело всушност ја осеќа храната, миризбата и улогата нивна во делувањето за да има успешен риболов. Успешна примама. Токму така. Тоа е во делот на прихраните. Оваа категоризација исто на прихраните би ја поделиле сега во друг сегмент. А доколку ловиме например, на фидер технологија, на фидер техника, ние мораме да употребиме храни кои по својата природа се многу лепливи. Односно, тие по својата природа кога ќе се измеша со количината на вода и се додадат други примеси, самата во хранилката создава една лепливост и истата оваа храна видите по својата природа е многу леплива и служи за ако се лови на пример на езеро или на река,
да помалку да испушта од својата основна база од ошколката, во конкретниот случај од хранилката, за да може рибата цело време да се задржува тука. Доколку фаќаме фидер со фидер техника, а не употребуваме фидер храна, ќе ни се случи обратен ефект. Односно, на еден начин, одма храната ќе ја изгубиме. Ме разбирате, ќе имаме контраефект. Во таа насока, за оние рибари, рекреативци, кои не се толку моќни, бидејќи ова денес и риболовот всушност стана и наука и многу треба пари и средства за еден успешен ден да имаш како риболов, ние би предложиле било која да земат, ако користат, например, фидер технологија, било која храна која ќе земат, например, сака да ловат на бојник или мрена, нека земат оваа базична храна, а како да ја направат да биде фидер храна? Ке купат 1 кило брашно, она што е за обично, обично брашно, ја комбинираат со ова и брашното создава смеса на сврзност и во делот на хранилката и дел по дел мали сегменти испушта, не дозволува веднаш таа да се растопи, односно ќе има улога на фидер техника. Продавницата за риболовна опрема Марти Спорт од Скопје е снабдена со најголем избор на трски и риболовна опрема од светски познатите брендови Daiwa, Colmic, Cormoran, Maver и Seika Турбетини, како и продукти од брендот Марти Спорт. Машинки од светски познатите брендови Daiwa Infinity, Kaimako, Mako Stip. Голем избор на трски за риболов на пливка, фибер, главенски риболов за краб и сом, спининг, мушичарење. Најквалитетни најлон конци, како и плетени конци од брендот Cormoran, Colmic, Power, Gorilla, Scorpion и други познати брендови. Дојдете во продавницата на Марти Спорт во Скопје, Трговски центар Бунјаковец, уверете се во големиот асортиман на риболовна опрема со врвен квалитет. За подетални информации може да се јавите на телефонските броеви 071 317 092 и 078 233 343 или посетете ја Facebook страната на Марти Спорт. Марти Спорт, Скопје. Што значи тоа фидер техника, да појасниме на нашите гледачи? Дали може да одвоиме малку време за тоа? Што значи фидер? Видете вака, фидер технологијата за прв пат се појавува во Англија, поточно во Лондон, и тамо е забележено, се правени повеќе испитување, истражување и е заклучено дека едно од најефикасните технологии, таа една понова метода која се употребува е фидер технологијата. Таа фидер технологија е ловење буквално на
на посебен систем каде што не се употребува пливка, туку се употребува хранилка со подвес и каде што во долните делови, особено на реките, на север на реките е заклучено дека скобусот или бојникот, ние кошто го викаме ова скопјанија, обично пасе. Меѓутоа кај фидер технологијата има една таква техника каде што мора да се употреби многу ситна јадичка и постојано многу треба да биде обременета, целиот лов да биде обременет со многу употреба на храна. Тоа нај... Пошто со фидер знаеме нали се ловат и доста големи крапови, по 5-6 килограми, а може ли една таква јадичка да издржи? Техниката на ловење на крап со фидер и ловење на фидер на скобус е сосема различна. И техниката на ловење, да употреба на фидер технологијата при езеро и употреба на фидер технологијата во речниот риболов е сосема различен. Тоа демонстративно треба да го изведеме да ви го покажам по-пласично, бидејќи кај кога се лови со фидер на реки, подвезот се става да биде минимум едно 30-35 сантима, може и 40 сантима од хранилката до јадичката. Так. Ако го ловиме на бојник, се лови најкрупна јадичка, треба да биде 14. Меѓутоа, доколку ловиме на езера и ловиме, како што викате вие, треба да ловиме крапски риболов или амур или крап, тогаш хранилката и подвезот од хранилка треба да биде доста краток и се става многу поголема јадица. Зошто е тоа? За да биде во апсолутна близина да биде. За да биде до самата база. Бидејќи кога се лови на река, хранилката паѓа повратно и во таа линија, во таа дијагонала, од дијагонала доаѓа самата јадичка и колку е поголем размахот, многу поголема природност му дава на самата јадичка и на тој начин уловот е многу добар, односно немилосрден. Во некои земји дури се размислувало за забрана на фидер технологијата, бидејќи фидерашите денес во денешни услови, ријеките кои што се многу богати со риба, се вадат многу поголеми капиталци и риби него со риболовот на Болонјас. Еве ние во Македонија може слободно да речеме, ние сме уште пионири во оваа област, меѓутоа појавата на многу емисии на YouTube и така натака, особено многу широка лепеза има на распространетост во Србија и во Хрватска и нагло се користи фидер технологијата и во Србија и во Хрватска. Кај нас најмногу што се користи е риболовот уште на плувка, односно риболов со Болонјас. Не само кај нас, можам, ние еве сведоци сме, слободно си земам за право да ги презентирам и нашите колеги од Косово, исто и тие риболовци многу ловат исклучиво само на болонјези и во мал дел на риболов со меч трски. Меѓутоа, кај нас, овде во Македонија, односот фидераши-болонјези е 95:5%. Значи 95% се лови на болонјес, односно кога зборуваме за риболов на белата риба, се лови 95% со болонјес, а дорека само мал процент на риболов со фидер технологија. Еве јас ке игра улога со која трска ке се лови на фидер или има пропишано или чисто може било која трска. Доколку користиме лов на риболов на крупни риби, обично кога што викате вие крапските риби, се користи акција на фидер технологија со поголема акција, таа е 180, 160, 140 грама кастинг на фидер трската. Доколку ловиме, да речеме, со бојник, или ловиме мрена, ловиме поситна риба, се употребува со помал кастинг. Кај нас има овде во Марти Спорт лепеза од колмик, тубертини, даива, сите се овие фидер стапови. Например, еве, овој фидер стап, аквалит, ќе го представам, аквалит, ќе прочитаме него, значи акција му е 180 грама. Еве, например, овој стап, аквалит, е фидер стап, во него има внатре два врва, едниот е лайт, едниот е стронг. Секогаш, за риболовците да знаат, врвот што е со црвена боја, тој спаѓа во категорија на стронг, и што значи дека се ловат секогаш многу покрупни примероци, меѓутоа, доколку сакаме да имаме поуспешен риболов и да имаме осетливост, буквално секаква сензитивност, се користи жолтиот врв, односно многу по-меката акција. Ова е тој фидер штап и најмногу експлоатиран штап се 3,94,20 во меѓу риболовците.
на одредени помали реки, колку е помал распонот на реката, толку се користи пократок стап. И обратно, колку е поголема реката или на ловни места, каде што имаме поголеми рамни површини или имаме извлачење на поголеми далечини, се користат 4.20 или 3.90 од овие стапови. Достапни се со цени за... како и за цените? Видете вака. Цените на овие риболовни стапови, овие се врни стапови, да бидеме сега искрени. Значи, да ива. Да ива, колмик, тубертини, корморани имаме и тие брендови, да, од брендовите. Меѓутоа, цената, например, на дивата се движи, зависи од типот и марката, на стапот од 4000, од 3900 денара до 6600 денара, во тој диазапам на и размах на цени. Има и поефтини брендови, например, тубертини имаме изворенен стап кој на попусни исто тука околу 4000 денари, одличен за фидер техника, употреба на фидер техника. Тоа било накратко за фидер. Кој конец се користи за фидер? Кога зборуваме за фидер конците, тоа мора демонстративно да го покажеме. Обично се користат конци, мора да бидат толнички конците, за да идат под површината. Тие се отежнати со сам карбон. Например, наш избор е фидер горила од брендот на Тубертини. И истите конци, по својата природа, тие се многу високи перформанси, имаат многу голема природност и секогаш идат по самата вода и тие по својата природа се синкинг, односно тешки конци кодешо идат под водата да не прават меф на самото шваркање, веднаш да има осетност доле кај... Да не плутат по површината на водата. Не сме, кога се користи технологија, да се употребува фиде, да се употребува флоатин конец, односно пливачки површински конец, тоа би имале антирезултат, разбирате. Накратко, покрај конецот, еве овие си системите кои се користат, за фиде. На основниот конец, низ овој профил, се протнува конецот, овде со самата вирбла се става подвес, рековме до 40 сантима, доколку се лови риболов на река. Во овој дел се закачува хреналката, хранилката и тука се истата полни и секогаш на секој 3 до 4 минути, зависи од брзината на водата, таа се менува и нон-стоп, на тој начин исто време и захрануваме и ја примамуваме и ловиме со таа хранилка. Покрај овој систем, се користи и овој систем, каде што можеме да зависи од типот. Тоа е само типот, односно модусот на кој начин може да прикачиш хранилката и има повеќе системи. Меѓутоа, едно од повеќе системи, тоа зависи од ридера. Тоа суштина три типа на... На фидер технологија. Има, например, користат со зголемена тежини алка. Зошто е ова зголемување? Обично, кога се лови на крапски риболов, расстојањето мора да биде во ниво около 25 сантима, бидејќи тој кој ќе го закачи, настојува конецот да го пресече со својата грдна перка и тогаш удира на основната база. Да биде заштита на конецот. За крапските риболи се користат поголем систем. Додека за другиот тип на риболов се користат многу пократки системи, како што е овој. Тука се закачува хранилката, добиваме поголема брзина, поголема еластичност и така натака. Тоа е тоа во делот на тој систем. Исто така, се користи и овој метод систем, овој сега моментално најексплоатиран систем, каде што храната се става во оваа база, во оваа школка, и истата во овој систем се протиње тука, овде се направува системот и само се поклопува и се фрла. Меѓутоа, за овој систем мора секогаш да употребуваме, како што реков, фидер храна, односно фидер суплементи. Покрај овој тип на најексплоатирана хранилка, да, има и други типови на хранилки. Тоа се отворен тип, се делат на два категорија. Тоа е отворен тип на хранилка,
и затворен тип, и полуотворен тип, каде што вратата гледаш open, open door, овде е отворена, а во сите други страни е всушност затворена. Овие по својата природа се користат, овие круглистиве обично хранилки ги користат риболовците. Првин кога во почетниот риболов, во почетниот стадиум треба да ја нахранат рибата, се става, се фрла и во брзо време да оставиме иста точка повеќе што повеќе храна. После истата оваа хранилка може да се замени, да се затвори со позатворена храна, со позатворена хранилка и да се употреби. Сега гледате овде дека има различни типови на хранилки. Овој тип на хранилка и овој тип на хранилка обично се користат за на езеро, каде што кога ќе падне на површината, таа статично станува на едно место и не дозволува тркалање, односно и да има камење здел, може слободно да излезе. А додека овој дел, овие коцкистите или полукоцкистите хранилки се користат обично за на река, каде што не дозволува тркалање, бидејќи самата коцка си има своји ивици и останува стабилна на самото дно и по својата линија ја испушта храната према во насока на јадицата. Ме разбирате? Тоа би било тоа во кратки црти за фидер технологијата и за употреба на храната. Благодарам за вниманието. Така, благодарам и на вас. Се надевам гледачите ќе бидат задоволни од оваа презентација. Па се гледаме во некоја наредна емисија, значи ќе презентираме и друг тип на спортска опрема или не знам како да кажам. Да, ние постоиме буквално за љубителите на природата, за спортните револуци, рекреативни револуци. Така. И оваа емисија повеќе од едукативен карактер за оние почетниците рибари, да сознаат да што на попласичен начин да се запознаат со методите и начинот и употребата на храната во улогата и Па добро, не само храната, чисто и нели цел вид на спортска опрема која е риболовна. Така, благодарам. Тоа е тоа. Благодарам уште еднаш.